Во Скопје завршна конференција на проектот Мрежа на ромски граѓански организации, одговор на заедницата. Овде со мене и извршниот директор на Здружението за правата на Ромите Штипче Неосменов, впрочем, и ова штипско здружение е дел од мрежата, а вие, господине Османов, сте еден од првите луѓе на проектот. Задоволни сте од тоа како протече конференцијата и што понатаму, дали мрежата ќе функционира? Вака, организирањето на ваков вид на конференција, поточно на меѓународна конференција, е малце потешка работа, со тоа што, нели, ние ги дадовме нашите максимални сили да организацијата биде на највисоко ниво, со тоа што, нели, присуство зема и министри од Владата на Република Македонија, министри од Советот на Европа, имаше повеќе меѓународни донатори присутни на завршната конференција, така да на самата конференција се презентира активностите од спроведувањето на проектните активности, така да секој од присутните допринесе посебно со своите дискусии, со своите прашања. Што договоривте понатаму, ќе функционира ли мрежата? Она што најбитно договоривме во наредните наши проекти, мрежата да продолжи со спроведувањето на своите активности, така да истата улога ќе ја земат и понатаму членовите на самата мрежа и ќе работат во интерес на самата заедница.